Poštovani gledači, sportski pozdravi od prepoznatljivijot rakometen hram od arenata Boris Trajkovski. Многу големи надпревари беа одиграни во текот на изминатата сезона на ова боривиште, па се чини нема поубав начин во спортот добро еден, што за право го нарекуваме ракометот сезоната да биде заокружена со големото дерби. Прераста во македонско и зафати балканските простори за да стигне до највисоко, до европско ниво. Тоа се двата наши наистакнати ракометни представници во Европа. Екипите на Вардар и Металург, но сега во СЕХА регионалното ракометно надпреварување. Поштовани гледачи, поздрав и од мене. Добре дојдовте на надпреварот што ја затвора сезоната во ракометна Македонија. Спомена и Зоки предмалку дека беше бурна. Два клуба од Изград за прв пат во историјата на ЕКФ настапија во Лигата на шампионите. Еве ги имаме шанса да ги видиме вечерва во нивниот девети меѓусебен дуел оваа сезона. Еве ги избраниците на Горан Силич, на новиот предлондник на Вардар. Значи на голот се Стракиња Милич и Петар Ангелов, а потоа Стоилов, Козлина, Недановски, Прибак, Тоскич, Раковиќ, Петрич, Карачиќ, Душе Бајев, Абутовиќ, Филип Лазаров, Дибиров, Брумен и Чипурин. Тоа е изборот на новиот предводник, реков, на Вардар, затоа што Андон Бошковски од денеска не е повеќе тренер на нашиот актуелен шампион. Еве формацијата на Вардар, они е седумина стартери кои што ќе настапат денеска на овој натпревар. Тука се и најверните навивачи кои ќе се погрижат како и секогаш досега овие големи дерби надпревари да минат во убав ракометен амбиент. Лино Червар, стратегот на екипата на Металург, посакува, како што вели, успешната сезона за Металург да биде крунисана со победа во овој завршен надпревар во годината. А за овој надпревар се решава на голот да бидат Станич и Мјатович во составот се Ојлевски, Димовски, Петаковски, Бугринец, Георгиевски, Манасков, Миркуловски, Велко Марковски, Златко Мојсовски, Никола Марковски, Наумче Мојсовски, Павел Атман, Ацо Јоновски и Игор Мандич. Практично и немаше посериозни проблеми, ниту Лино Червар со повредени ракометари, предпоставената стартна постава, Станич на голот, Манасков и Георгиевски на крилните позиции, Димовски на линијата кој игра фантастична сезона, Мојсовски, Атман и Вугринец. Токму овие тројца, како што истакна новопечениот македонец од таборот на Вардарци, Немања Прибак вчера на пресконференцијата, Зоки Индира Кастратович, добро врзани со Вардар. Индира Кастратович, тренер на ЖРК Вардар, кој бележи фантастични резултати оваа сезона на европската сцена. Зоки Кастратович, веќе знаете, до пред два месеца тренер на екипата на Вардар, а инако ќе го видиме на почетокот на индата година во Кале на уште еден контролен натпревар на нашата најдобра ракометна репрезентација која се подготвува за настап на Европското првенство во Данска против селекцијата на Црна Гора, на чие чело е токму Зоки Кастратович. Се е подготвено да оној официјален церемонијал на представување на играчите. Андреј Гушко и Сергеј Репкин од Белорусија го се судиите што ќе го водат над преварот. Александар Гречин, нивниот сонародник, е на делегатската маса. Инако Гушко и Репкин ги видовме последен пат на надпреварот во Загреб, меѓу Загреб и Металург. Отсвиреа навистина коректно, а сеќаваме на тој фантастичен надпревар и она голема победа на Металург над актуелниот шампион во СЕХА Лигата и лидерот во тој момент на табелата, како што и сега, со 30:25. Кому југо ќе му донесат среќа, ќе видиме вечерва. Апсолутно, ова е еден неизвесен дуел. Секогаш овие мечеви меѓу нашиот актуелен шампион и вице-првокот во овој момент Вардар, односно Металург, биле и интересни, со доволно тензија, но и со доволно квалитет. Впрочем, и статистиката тоа го кажува. Оваа сезона, зборувам, значи само оваа сезона, досега 8 надпревари, 3 победи и на Вардар и на Металург, со 2 реми искода, зборувам за надпреварите, значи во сега лигата, во првенството, во купот и во лигата на шампионите. Гол разликата е исто така тука некаде близко, 183 има постигнато Вардар, 188 екипата на Металург. Колку и да сакаме да не донесе бура овој надпревар, некако мирно го пречекуваме, сепак во
буквално денеска или уште од синоќа, внесе немир, внесе адреналин одлуката на газата на Вардар Самсонеко да го смени Антон Бошковски токму во пресрет на овој натпревар. Слушнавте нешто и во нашите вести, доколку не знаете или за вас, што сега се вклучувате, значи Антон Бошковски од денеска практично не е тренер на Вардар. Не се разбрале, не се нашле со Самсоненко на, во поглед на концепцијата и во поглед на иднината на, на клубот. Се шпекулираше долго, Пепи Ивановсков веќе во клубот и најверојатно тој ќе биде новиот предводник на Вардар, инаку пети ако биде оваа сезона и оваа година, ако го сметаме и Самсоненко кој што ја водеше екипата, па потоа Кастратович, Андон Бошковски и денеска тоа ќе биде Симич. Така, додека трае представувањето на ракометарите на Металурка, за кои веќе информиравме кои се во составот, само како надоврзување на ова што го истакна колегата Костовски, имено председателот на Вардар, Сергеј Самсоненко, на пресконференцијата, мислам дека беше тоа пред 10 дена во пресрет на надпреварот со Мешков во Кале, истакна дека управата работи на наоѓање на тренер и дека најверојатно на почетокот на идната година ќе бидеме информирани за кого се решиле. Е, сега она што е спорно, барем според мене, е тајмингот, зошто во пресрет на последниот надпревар, но како и да е, тоа е повеќе работа на стручниот, односно на председателството на ракометниот клуб Вардар, иако, како што беше можеби случајот и со Зоран Кастратович, така и со Тоне Бошковски, и обајцата зад себе оставија забележителни резултати, и мислам дека никој не може да им забележи на нивната работа. Оно што помалку изненадува Југо, и барем според луѓето со кои поразговарав, е сепак скромната посетеност на овој натпревар. Да, ја нема она атмосфера од натпреварите предходни меѓу Вардар, особено оваа сезона, особено во Лигата на шампионите. Меѓутоа сигурно дека ракометарите имаат мотив и сигурно дека ќе гледаме уште еден квалитетен натпревар. Впрочем, ова е завршите на сезоната и покрај тоа што се работи за еден период кој што е многу специфичен за ракометарите. Престои европско првенство, има доста кандидати за репрезентациите. Ракометарите се веќе заморени, а веќе ги очекуваат нови надпревари. Меѓутоа мора да се одработи и овој надпревар, мора да се одигра, да се задоволи публиката. И покрај тоа што ја нема во оној број како што ја гледавме во предходните надпревари, сепак има доволно и атмосфера и навивачи. Па да погледнеме уште еден добар квалитетен натпревар што очекуваме дека сигурно ќе ни го пружат составите на двете екипи. Рече Зоки предмаку дека Лино Червар немаше многу проблеми по повредите. Стара е повредата на Растворцев кај Вардар. Филип Лазаров беше неизвестен, меѓутоа го гледаме со капитенска талента. На овој натпревар имаше проблеми со стомашен мускул, го доби токму во оној меч против Медлур во Лигата на шампионите. Меѓутоа имаме комплетни состави, имаме добра атмосфера и не кажавме на почетокот, Зоки, бодовите им се потребни повеќе на ракометарите на Металург според системата на табелата. Така е, без оглед што и за двата клуба кога настапуваат во сезона во Лигата на европските шампиони, сеха лигата е разбирливо во втор план, меѓутоа бодовите се значајни. Евентуално со победа Вардар практично би го направил оној завршен исчекор кон обезбедување на Final Four завршницата или настап на турнирот на најдобрите 4 на пролет во април во Сеха лигата. Од друга страна пак Металург ја загуби премногу бодови. Сеќавате на оној пораз дома од Татран, потоа оние нерешени исходи против Загреб пред само 3 дена, потоа против Ловчен и на стартот од сезоната, условно кој га беа домаќени против Вардар, овде во Борис Трајковски, и секако оној резултат 24-24 против Нексе. Премногу загубени бодови во ситуација кога Брест Мешков последните десетина дена направи една балканска турнеја со 3 победи и само еден пораз од екипата на Вардар, па што велат веќе му дише тука во грбот на составот на Металург. Мешков има 18 бодови од 10 надпревари, Металург само бод повеќе. Од тука е значајно овој надпревар, имајќи предвид дека 7-те надпревари колку што преостануваат за Металург во Сеха лигата се играат во февруари и на почетокот на март, но тогаш за Металург престојат и надпреварите со Пари Сен Жермен, со Динамо Минск и со Барселона, па ќе биде тешко навистина да се
izleze maksimalno uspešeno toj isključitelno bogati i natrupan kalendar. No ne samo Bodovite, spomenan je i Privak. Rivalitet od među ovije dva kluba traje već je dolgo vreme. Jednostavno pobedata je pred se, može bi ne toliko zaradi Bodovite, koliko što je godina da se završi, da se pokaže ko je koji, ko je broj jedan u Makedoniji. Apsolutno, prestiž i svekako i na preruvačko značenje da ga Има мотиви тоа како за едните и за другите да прикажат добар квалитетен натпревар. Е, полека излегуваат на терен седмоките на едната и на другата екипа. Станич, Вук, Гринец, Георгиевски, Велко Марковски, Јоновски во одбрана се разбира Атман, тука и Дејан Манасков, Вардар на голос со Петар Ангелов, значи стартува Симиш, тука е Петрич, Брумен, Душе Баев, Стојан Честојлов, Карачич и Дибиров, значи најсилните постави. Нема дилема, само потврда дека едноставно и двата тима ја посакуваат победата. Да посакаме оно што го посака од двата табора. Да мине овој натпревар максимално фер и коректно, мислам дека сутриската двојка покаже на оној меч во Загреб, дека знае како се суди и мислам дека ако и судењето биде објективно, тогаш нема причина да не видиме еден квалитетен, убав ракометен дуел и како што изјавија вчера од таборите на двете екипи, нека победи подобриот. Тргнува во прв напад екипата на Вардар, Дибиров, комбинација со Карач, обид за влез, Јоновски тука за момент го запре налетот на Вардарци, Брумен за Душе Баев, ева спуштена топка за Стојлов, има 9 метри. И жолт картон за Атман. Инаку беше незадоволен Лино Червар од оне издание на екипата на Металург пред три дена во саботата против Загреб, 27-27. Јасно е дека сега мотивите мора да бидат и многу повисоки, концентрацијата многу поголема, затоа што верувам дека има доволно можности оваа сезона Металург да научат лекции, дека нема опуштање. Станича бележи првата интервенција во контра. Атман има простор за влез, но го забележува Георгиевски. Прв напас на Металург и водство 1-0. Ево првиот погодок на Гоце Георгиевски, убава контра по првата одбрана на Станич, води Металург со 1-0. Прибак истакна дека она што не треба е да им се дозволи да се разбранат голманите. Одели голман над 15 интервенции, тогаш таа екипа е многу близко до победата. Апсолутно, уште еден доказ колку е значен чуварот на мрежата во ракометната игра, Вардар и Металург има такви, Станич, Милич, Ангелов, Мијатович во последните надпревари, значи ќе биде исклучително тешко на напагачите. Еве уште една ситуација, Дибиров сега од нетипична позиција, одбрана број 2 за Станич за 2 минути, значи две одбрани, она што токму не го посакуваше Прива пред овој надпревар, го има Металург од спротивната страна, значи еден расположен Станич на почетокот на надпреварот. Така, веројатно оваа смена тренерска, без оглед што станува збор за професионалци во црвено-црните дресови, секогаш остава мала трага врз психологијата. Кој имам впечаток дека Вардарци сосема непотребно прерано ги завршија нападите, немаше потреба сега Дибиров да се извлече на бек и да упати удар да му овозможи условно, ќе наречам една лесна интервенција на Станич, а на спротивната страна обид на Атман, меѓутоа би е непрецизно. Еве шанса во третиот напад да стигне евентуално Вардар до првиот гол, а Бутович ќе остане во напад или пак Карачич е тука подготвен заедно со Душебаев да влезат во игра. Козлина, Миладин Козлина, приновата во Вардар, добива се повеќе шанса и почесто, меѓутоа главно во одбраната, едноставно како што се видоне Бошковски, му треба да го почувствува малку теренот да по на подолго отсутство, а за квалитетите на Миладин Козлина и нема потреба се зборува еден од ракометарите со најакшо дефинитивно. И особено е попиво на лева бековска позиција, доста дефицитарна во оваа екипа на Вардар. Еве налет, има ли можност да оби сега Душебаев да спушти за Стојлов, имаше таму прекршок за 9 метри за екипата на Вардар. Јасно е, Металург форсира во одбраната, тоа е начин да се стигне до добар резултат. Апсолутно, кога спомена Козлина, Зоки се работеше за една многу непријатна операција на рамот и обично во таква ситуација на ракометарите им е потребно многу повеќе време и повеќе такт за да се влезе во вистински ритм. 9 метри, Стојлов е кај топката. Душебаев, Петрич и Карачиш, тоа е бековската линија на Вардар. Стојлов надвор сега од линијата на 6, па Карачиш оди во индивидуална акција. Добро таму поставен Вук Гринец, немаше простор да мине таму Карачиш, бавно оди акцијата на Вардар. Ако судиме по
Овој почеток и по предходните акции, Душебаја фудбала финта, имаше удар, меѓутоа и фаул над бекот на Вардар, има нови 9 метри. Брзо изведени, не беше да му внимателен Манасков и Румен го користи тоа. За изравнување 1 спрема 1 изминува четвртата минута од првото полувреме, по еден гол на двете страни. Очигледно едните и другите ќе имаат доста проблеми во нападот да се справат со добро организираните одбрани. Јасно е дека Лино Червар добро има анализирано играта на Вардар и практично и нема што посебно се анализира, одлично се познаваат овие две екипи. Се обрнува доста внимание на Карачич кој игра една фантастична полусезона, се наоѓа во одлична форма. Меѓутоа ова е релативно со Петрич ниска постава, од која само Петрич може да се дигне на удар од 9 метри. Еве грешка во нападот, Петрич за Брумен, нема простор за да се врати Манасков, меѓутоа одлично исфинтира Брумен и доаѓа до својот втор гол, едно по друго втори за екипата на Вардар за мини пресвет 2-1. Апсолутно, Брумен е вториот стрелец на Вардар во СХ лигата, по Дибиров кој што има постигнато 48 од овие веќе 74 гола сега на Вардар. Во таа петорка во Вардар се уште Марковиќ, Лазаров и Душебаев. Марковиќ недостасува денеска во составот на Вардар. Го нема во почетниот ростер. Еве ги сега ракометарите на Металург во обид да го постигнат вториот гол. Наумче Моесовски е тука со Атман и со Вугринец. Вкртуваат Вугринец и Атман. Кождина сега таму со неговиот сонародник Вугринец во една жестока битка далеко од голот. Добро, сега Вугринец е македонец, од пред неколку дена. Не верам дека се некои нерешителни сметки од Металург, далеко од тоа. Меѓутоа жестоко тргна Кождина, познат е како опасен дефанзивец. Еве го Вугринец некако изнервиран од она предмалку и токму затоа мислам дека Ангелов ја има интервенцијата бреден. Така е. Ангелов го сочува голот на Вардар и го остава Вардар сега во можност да дојде и до највисоката предност на почетокот. Води Вардар со 2-1, уште еден наш обидот на Вугринец, но одлично ја затвори Ангелов првата статива. Знае да биде понесен Ангелов од атмосферата, но исто така пак и да ја подгре атмосферата. Едноставно, секогаш тука во наа соработка со навивачите и со своите атрактивни интервенции. Да видиме сега Душебаев. Има ли простор? Бие Душебаев. Данич, трета успешна интервенција. Успеа таму Јоновски да се избори за оваа топка. Веднаш полуконтра, меѓутоа да видиме, ќе завршува ли Вугринец. Сам така е решен да демонстрира квалитет Вугринец. Вели, ќе играм додека можам, има 38 години, а иако пред неколку години дури мислел да се пензионира по враќањето од Германија, вели, чувствувам дека можам уште многу да дадам. И тоа беше причината што ја прифатив понудата да играм за македонската репрезентација, а немам проблем, вели, па и да му бидам заменик, односно замена на Кире Лазаров на таа секогаш дефицитарна десна бековска позиција. Атман за Науче Мојсовски, нема многу простор за игра. Дипиров не пресекува, но зато тука е Козлина да помогне. Дипиров, одлично сега Станич, ово оди како четврта интервенција, го напушти во вистински момент. Станич голот, Атман сега, да видиме дали понесени од својот голман, ќе тргнат и поубедливо во нападот, меѓутоа имаше таму еден дуел. Науче Мојсовски налета на противничкиот ракометар, а Бутовиќ е тоа столбот на одбраната. Еве уште еднаш онаа ситуација за контра кога, еве што значи искуство на голман, точно процени и на време го напушти голот. Апсолутно е, следеше оваа ситуација. Будно Станич има веќе 4 интервенции, тоа е добро за Металург, не баш позитивно за Вардар, иако има водство нашиот првак. Еве нова акција на Металург, да видиме сега бавно, мирно оди овој напад. Вугринец се обидува сега Науче Моесовски, таму одлично се ослободи со добра финта, тешка позиција, еден многу непријатен удар. Науче Моесовски го постигнува првиот гол, 2-2 од тешка позиција, добро биеше, прецизно и еве сме повторно на егал ситуација. Обичените замени во Вардар, а Бутовиќ и Коздина излегуваат, Душебаев и Петрич се во игра. Точно изминува 8-та минута, просек значи 1 гол на 2 минути. Дали ќе следиме натпревар со многу малку погодоци, барем така како почетокот кога двете екипи се концентрирани во одбраната. Петрич нема позиција за удар, Карачич од чекор, меѓутоа ова е лесен плен за Станич. Пета успешна интервенција. Мора Вардарци да одат до
почиста ситуација. Вака и натаму доста брзо ги завршуваат нападите. Неизградени позиција, сето тоа му овозможува релативно лесни интервенции на Станиш. Договор сега меѓу Мојсовски и Атман како да оди ова акција. Од друга страна пак истакна и од таврот на Варда дека добро ја познаваат играта на екипата на Металур. Оние нивни долги, бесконечни, ќе ги наречам напади до зицер ситуација. Меѓутоа едноставно да се игра постојано со нервите на противникот. Еве токму едно такво движење на топката. Манасков лес од крило меѓутоа над гол. Мислам дека Ангелов одлично се постави, го затвори тука аголот, мораше да го подигне шутот Манасков. Еве уште еднаш таа ситуација. И да. Завршува високо над голот, овој обид на Манасков. А резултатот во 10-та минута или на почетокот на 10-та минута гласи само 2-2. Добро сработено од Ангелов, одлично се постави. Точно е тоа дека имаше многу малку простор Манасков да ја протне топката во мрежата. Вардар во напад за ново водство. Брумен сега на линијата од 6. Вкртува со Карачи, се прави простор за Петрич, меѓутоа Душе Баев, па сега Дибиров. Не беше баш најпрецизна и најтечна ова акција. Идејата беше добра, меѓутоа не даде топката до Дибиров на крилната позиција. Ќе има нов напад на Вардар. Сега нешто слично како и Металур пред малку. Стрпливо, внимателно, Вардар, еве го сега Брумен уште еднаш, се бара таму Стоилов, па потоа Петрич, еве добро додавање кон Стоилов, меѓутоа Атман е таму во жестока битка и добра издржа со корпулентниот Стоилов. Нов обид на Вардар, Петрич е сега сосема десно, па Душебае бара конекција со Стоилов, не покажуваат ништо белорусите, има нов напад за Металур, оди во контранапад во Гринес, не баш пресена топка за Георгиевски, успеа да ја добија оваа топка, меѓутоа не беше пресна веќе, така. Инаку имаше можеби премалку прекршок на Стоилов, но мислам дека судиите веќе размислуваа да досудат и пасивен напад и отука откако Стоилов не успеа да прифати топката без оглед што мислам дека го ќе согласиш нашиот впечаток беше дека има фаул, меѓутоа реши едноставно да додела топка за екипата на Металур. 10 и пол минути, 2:2. Има од се по нешто, но нема голови за сега. Сето тоа благодарение на одбраната, очекувана 6-0, плитка зона, форсира Лино Червар. Реков само Петрич е тука што може да се дигне на шут, меѓутоа се внимава, па тука се корпулентните одбранбени ракометари на Металурк евентуално поставил блок. Дибиров сега добро проигране, еве погодок на Дибиров, прв за него, два постигна Брумен. За нова минимална предност на екипата на Вардар со 3:2. Под заборови таму Госе Георгиевски на ракометарот за кој е стрикно задолжен. Едноставно излезе напред да покрие, евентуално да пресече. Меѓутоа не успеа во тоа, па успева екипата на Вардар да поведе со 3:2. Само ќе подсетиме, Вардар е домаќи, првиот натпревар кој беше домаќи Металур по сека лигата заврши решено 28:28. Во меѓувреме два натпревари во лигата на шампионите. По една победа Атман сега, прекрасен погодок, прв гол за Атман за ново изравнување 3:3. И натаму главната опасност во играта на екипата на Металург, како што и предпостави Привак, доаѓа од бековските позиции. Сега сосема непотребно се обиде Брумен, уште еднаш брзо заврши акција. Останува 3-3, па еве можност на почетно водство со 1:0. Евентуално екипата на Металург одново на истекот на 20-та или на почетокот на 30-та минута да дојде до гол предност. Југо споменав на оне натпревар против Загреб дека барем таков е мојот впечаток со доаѓањето на Атман, главно играта во нападот на Металург се користи, односно се базира на надворешните позиции, многу малку учествуваат крилата. Апсолутно добро, тука Металург има квалитетни ракометери, еве го едниот Научен Мојсовски кој постигнува вториот погодок. Многу лесно, многу едноставно мина со финта, со брз удар, но погледнете колку работа заврши тука Ванчо Димовски, неговиот добар пријател и ракометер кој што одлично се снаоѓа во овој тандем, значи играат доста долго заедно, се познаваат буквално и токму затоа вака заврши оваа акција на Металург. Има водство Металург се уште со овие фудбалски 3-4 во оваа 13-та минута на преврат. Уште еден, би рекол, изнуден удар на Петрич, меѓутоа нема погодок и еве го Металург сега во акција за +2. Науче Мојсовски немаше кога да проигра, потука убаво сочека Брумен да направи прекршок над него.
да овозможи да се врати Ванчо Димовски во игра на местото на Велко Марковски, инако Марковски и Јоновски се тие постојани две ротации во зависност од тоа дали екипата на Металурк е во напад или во одбрана. Металурк води со 4:3, 13.5 минути игра во првото полувреме и одново една бавна акција со договор што да се одигра. Ванчо Димовски и натаму врши огромна работа на линијата. Во дуел со Абутович, нема простор за влеса на Вугринеца. Ова беше идејата се пронајде на Омче Мојсовски, но да видиме ништо од сет ова. Румен му попречи на Мојсовски да прифати топката. Вардар тргнува во полуконтра Карачич. Абутович, меѓутоа Станич прекрасно се отвора. Шеста интервенција на Станич, но сепак имало прекашок за прв удар од 7 метри. Тимур Дибиров, тја ќе оди на линијата. Ја видов уште еднаш оваа ситуација во кадарот Павел Атман. Дибиров и Станич, двајца исклучително квалитетни ракометари. Станич успеше, но одбиената топка среќно од Дибиров, па ова ќе биде како гол од игра. За Дибиров втор, за ново изравнување, 4:4. Металурк имаше на два пати шанса да се одлепи, не успева, иако тоа е сепак минимална разлика би била од само два гола. И биде овакви надпревари, сигурно, значајна за психолошка предност и самодоверба. Еве го Филип Миркуловски, тој е новиот ракометар во бековската линија на Металург, тука е заедно со Наумчо Мојсовски и со Атма, значи Вугринец отиде да се одмори по 14 минути игра. Еве го Атман сега, не успеа да мине овој удар, контра на Дибиров, секогаш прв и прецизен Тимур Дибиров, трет погодок за крилото на Вардар. И по оние два обида и две неискористени шанси на Металург најпрво да поведе со два гола позитива. Еве го Вардар се враќа повторно во предност. 5-4. Влегуваме во втората половина од првото полувреме. Еве колку малку е потребно, добро поставен блок, лесна интервенција на Ангелов, потоа контра. Делегатот тука Гречин во разговор со Лино Червар, кој знае да биде тука крај од линијата и доста гласен, па и да влезе чекор 2 во полето за игра. Атмана комбинација со Наумче Мојсовски, нема простор. Филип Миркуловски се излече на левата бековска позиција, ќе има 9 метри. Ванчо Димовски, крилните позиции остануваат исти од почетокот, Георгиевски и Манасков. Атман, една ниска бековска тројка сега, но исклучителни интернационалци, брзи ракометари. Наумче Мојсовски бие, немаше игра од блокот, само крај голот и веднаш Ангелов за Абутович. Ќе остане Абутович и Козлина во овој напад или да видиме, бидејќи нема шанса да се заврши ова полуконтра. Обајцата и Абутович и Козлина одат надвор, Карачич и Душебаев се враќаат во нападот на Вардар. Добро функционира зоки ова 6-0 зона на Вардар на почетокот. Парем во овие два напада. Јасно е, кога се имаат три лесни, брзи бекови, кога нема класичен бек шутер, одбраната се повлекува на 6-0 и ги сочекува нивните постојани обиди за влегување на 6 метри. Карачич сега обиде да се проигра таму Стојлов, се уште е во игра, го нема се уште Чипурино, барем таква беше ротацијата. Меѓутоа Стојлов очигледно ќе го одигра ова прво полувреме, ќе видиме. Веќе се подигнати рацете на белоруските суди. Нема добро додавање на Душебаев. Не успеа да зграпчи ова топка Стојлов на линијата од Чесоди. Филип Милкуловски во полуконтранапад, ќе има овдека уште една стрплива мирна акција на Металург. Се обиде Миркуловски, кој се врати по подолго време по повредата, полека, но сигурно влегува во ритам во игра, ќе биде драгоцено засилување за Металург, особено за настапите во Лигата на шампионите, се разбира во сеха Лигата нашиот репрезентативец и во секој случај за настапот на Македонија на идното европско првенство во Данска. Е, сега околу тактиката на Вардар, она што го примени стратегот на Загреб, Дворшек на претходниот надпревар. Плитка зона за разлика од загребската, кога Загреб загуби на домашен терен, длабока зона е што ја пробиваше лесно Металург со своите квалитетни бекови. Плитката даде резултат. Е она што недостасува во една таква игра на Металург е соработка со крилата. Удвојување на линијата од 6 метри, едноставно да се поремети таа плитка одбранбена формација, но Металург засега не го игра тоа. Нов пикер има сега Вардар, значи Пурин туку Тоскич.
српскиот репрезентативец. Има и нов плей вардар, тоа е прибак на обречениот македонски репрезентативец. Со Карачиси, со Душен Баев, се сега на таа бековска позиција. Идејата беше одлична на Дибиров, меѓутоа не успеа добро да се стаде таму. Тоскич добро реагираше и Велко Марковски, кој сега оди на клупа. Негова Ванчо Димовски. Еве, нов напад на Металург за изедначување. Вардар има предност од 5-4. Мојсовски сега бара од белоруските суди да се интервенира или сепак е севорет со топката. Атман Миркуловски и Даумчо Мојсовски остануваат во таа пековска линија. Сега Ванчо Димовски е некако истеран од неговата позиција таму од линијата на 6. Крилата може би евентуално и во оваа ситуација и пивот или двоен пикер може да ја разбијат ова се поагресивна и покомпактна зона и одбрана на Вардар. Миркуловски сега се обидува сам. Еве сега обид да се проигра Манасков таму по крило каде што има повеќе простор, меѓутоа уште еден неуспешен обид на Металург. Карачич оди, имали завршница прибак. Добра финта, Марковски таму реагираше, меѓутоа мислам дека можеше да игра прибак со Тоскич веднаш и да биде тоа многу почиста ситуација за Вардар. Вака, нов обид. Ќе искоментираме оваа ситуација кога Ванчо Димовски беше избутка на 10 метри од линијата од 6, а од друга страна одново ги немаше крилата да влезат во таа празнина, па излезе дека 6-0 зоната на Вардар е поставена на 10 метри. Но еве сега контра, Манасково контра и погодува. Еве го првиот гол за Манасков за 5-5, што вели часовникот, 20 минути, меѓутоа еве наспротивната страна веднаш враќа Душе Баев со својот прв погодок 6-5, но тука е оној просек од 1 гол на 2 минути. Апсолутно, ова беа на брзина два постигнати гола, веднаш возврати Вардар, Металург го брка резултатот, повторно без Вугринец. Со Мојсовски, со Миркуловски и со Атман, Георгиевски е десно, Манасков останува лево во на линијата од 6 метри. Ванчо Димовски, Миркуловски, Атман, еве добра топка за Манасков, но одлично се постави Ангелов. Не знам зошто ги дали добро оваа топка, мислам дека е во одбрана на Ангелов. Му ја бележавме и она претходно од блокот, ајде да видиме уште еднаш на забавена снимка. Ја спушти ниско Манасков оваа топка, но барем поредот е мој впечаток беше дека можеме да му ја забележиме и третата успешна интервенција на Ангелов. Ако му ја сметаме она со помош на блокот, кога тргна во контра, се сеќаваме на таа ситуација екипата на Вардар. Карачич на спротивната страна, агресивна игра во одбраната и на Металург, имаше тука прекршок од Велко Марковски, потука судиите може би, може и да дозволат Вардар да продолжи со акцијата. Тоскич, Алем Тоскич сега е на линијата од 6 метри, веќе втори или трет напад. Душебаев за Тоскич, Атман таму, Станич брани, но има нов удар од 7 метри. Втор Душебаев, односно Дибиров, во првиот обид не успеа, одбрани Станич, но имаше среќа, подбиената топка едноставно се одби во неговите раци и одново Дибиров против Станич. Втор удар од 7 метри, имаше и жолт карта во меѓувреме за Велко Марковски поради оној старт на Дален Тоскич. Дибиров и Станич и одново не успеа. Дибиров практично, ова е втор нереализиран удар од 7 метри од двата досудени за екипата на Вардар. Останува минимална за предност на Вардарци 6-5, како да е ова максималната разлика од еден гол што едните или другите може да ја постигнат. И едните и другите имаат постојано шанса да направат барем плюс 2, далеку да кажеме дека се одлепиле, но еве, да видиме до кога. 22 минути изминуваат, Вардар води со 6-5, Металург во свој препознатлив стил, со Атмана, Наумче Мојсовски и Филип Миркуловски на надворешните позиции организира напад, од Чекор имаше игра од Козлина, ми се чини, така е. Па од тука од Аголот ќе уфрли Ојлевски, кој влезе на местото на Манасков на левата крилна позиција, Георгиевски останува десно. Сега Филип Миркуловски, добро, одлично, отвори одново Ванчо Димовски простор за Миркуловски да се запише во листа на стрелците и да донесе ново изравнување. 6-6, 23-та минута, како да сме на почеток? Апсолутно.
На Дибиров, мислам дека ретко му си има случајно два пати да не успе да реализира од линијата за 7 метри, меѓутоа, очигледно, добро го анализирал и, што би рекле популарно, го скаутирал Станич Русинот и досега одлично во двата обида ја имаше таа среќа Дибиров да му се одбие топката во првиот обид па да постигне гол, меѓутоа Станич е денеска во добра форма, што е сигурно голем адут на Металург. Вардар во напад за ново водство. Карачич. Душебаев има простор, меѓутоа го има и Станич против себе. Шеста одбрана, ако не се лажам, затоа е ова на голманот на Металург. 24-та минута, шест одбрани. А на другата страна сега Металург ќе се обиде по подолго време да дојде во водство. Одеше на самиот почеток и со 4:3 мини пресвет направи Вардар за 6-5, 5-4 па 6-5, а сега 6-6 напад на екипата на Металург. И одново забележувате каде се постави на 9 метри на коментарите на Вардар. Едноставно кога да сакаат да изнудат грешка со овие своји движења во оние долги проигрувања на дворешните позиции. Миркуловски ќе врати за Науче Мојсовски и одличен Тоскич во блок, меѓутоа одбиената топка одново во раците на Мојсовски. Георгиевски за Мојсовски. Карач таму како индијанец се обидуваше да пресече и да види на сега со малку среќа топката заврши во лицето на Абутовича, се одби одново кај Наумче Мојсовски, го постигна тој својот трет погодок, меѓутоа доста беше непријатен. Еве ќе го видиме ударот што го прими Абутовича, потоа и среќата со возник на Наумче Мојсовски. Еве го Металург, гол предност 7:6, му се кажува лекарска помош на Абутовича. Само подсетување, настапите во СХ лигата, нашите екипи ќе ги продолжат во февруари. Металург дома против Борац би требало да игра на 4 јануари, да ја почне да отвори идната сезона, а веќе на 8 игра со Пари Сен-Жермен на гости, додека Вардар пак на 11 февруари против Татран на гости, а на 9 февруари дома против Динамо Минск во Лигата на шампионите. Но има до тогаш многу време, ќе има и настап по меѓувреме на нашата ракометна репрезентација. Не успе оваа комбинација Душебаев Тоскич и сега чиста контра за тројца ракометна на Металург. Георгиевски завршува. Втор погодок за Георгиевски и уговора што го немаше подолго време. Еве конечно, плюс 2. Еве ги плюс 2 и тоа во корист на екипата на Металург. И токму затоа побарен е тајм-аут од клубата на Вардар. Не го забележува многу Силич. DVD-а, меморијски картички. Сакаме да го запаметиме животот. Но пред да ги запомниме спомените, треба и да ги доживееме. Над преварот 8-6. По тајм-аутот за Вардарци продолжува нападот на црвено-црните. Ако успеав да слушнам нешто од советите на новиот стратег Горан Симич на клупата на Вардар, тогаш идејата е доста интересна. Едноставно со овој притисок кој што постојано го вршат Вардарци во одбраната, идејата на Симич е да се измори противникот. А потоа веројатно се очекува дека ќе биде полесно. Меѓутоа сега убав скок и завршница на Немања Привак. Прв погодок за Привак. Она што беше потребно, скок од 9 метри на малова Вардар на 8-7. А изморени се едните другите во овој финиш на ова календарска година. Страшно згуснат распоред, тешки надпревари, тешка лига, лигата на шампионите. Сеха лигата си ја има својата течина, тоа го најдобро го знае и Червар, и ракометарите на Металург и нивниот противник денеска. Значи, треба да се соберат сили, следува Европско првенство, ќе биде уште попеколна наредната година. Меѓутоа, еве еден убав, атрактивен обид на Никола Марковски, веќе влезе меѓу оние
топ 5 најдобри голови се обиде и сега да го направи тоа, меѓутоа беше непрецизен, значи ја ведувам во тоа дека Металург има нов пикер на местото на Ванчо Димонски, еве го ве заврши 4-5 минути од првото полувреме Никола Марковски за силувањето токму од Вардар. Југо сега може би Червар ја знае тактиката на Вардарци, па ротира Годмара во гринет, сега Ванчо Димонски. Оние што може би ќе му бидат клучни во една неизвестна завршница. Апсолутно, еве го првото исклучување Велко Марковски, да. Мислам дека тука немаше дилема, имаше еден старт во лице. Дополнително и мислам дека е коректна одлуката на белорусите. Инаку е првото исклучување во 27-та минута од првото полувреме, што кажува дека се игра добра, цврста одбрана, и тоа коректно. Може би не резултатски, но оди според желбите на актерите да биде фер и коректно. Нема гроби стартови, се е тука во рамките на спортското. Публиката за сега одлична, прави вистински ракометен амбиент. Реков може би недостасува до последно место исполнета сала, но во секој случај убава е атмосферата. Следиме доста интересен ракомет, не многу атрактивен, меѓутоа голема борба на секој дел од теренот за секоја топка. Апсолутно, на што ги краши, речи си, сите дуели меѓу Вардар и Металург во последните 5-6 сезони. Сега напаѓа екипата на Вардар со ракометар плюс Карачич, оди на влесе и избудува 7 метри. А Цојоновски стартува, внатре беше во полето од 6, така покажуваат Душко и Репкин, судиите од Белорусија. Југо, трет седмерец, прв за Вардар, 28 минута од првото полувреме. Одбрани Станич, меѓутоа тука беше јасно дека има подошно. Оди Брумен сега Брумен. На линијата, Станич останува да видиме, и Брумен е сигурен. И беше за очекување дека ќе биде сменет Дибиров, откако на два пати имаше сериозни проблеми. Практично ова е првиот погодок од 7 метри за екипата на Вардар. А не прв седмерец, туку прв погодок од третиот обид. Затоа што Дибиров еднаш погоди, но поотбиена топка. Иако Станича предходно успеа да го одбрани неговиот удар, вториот заврши во подот, па високо таму некаде во заштитната мрежа. Изравнување 8-8. Веднаш брзо се враќа екипата на Вардар на егал, по оние плюс 2 за составот на Металург, на Момче Мојсовски, за Филип Миркуловски. Да видиме што да видите, има гол. Иако Дибиров сега таму се жали и реагира дека имало пробивање, а Миркуловски пак се држи за лице, веројатно имало и контакт со Дибиров, но многу значаен гол за екипата на Металург, затоа што е постигнат со играча помалку. Многу храбро влезе Миркуловски во овој дуел, го постигна својот втор погодок за водство со 9-8 на 27-8-9 секунди до комплетирањето на екипата на Металург. Шанса значи за Вардар во овие 20-тина секунди да успее да искористи, овој период од 120 секунди за позитива од 2-1. Николовски посегли многу значен гол, меѓутоа пробивање Карачич, па сега Станич фрла контранапад, одлично за Георгиевски, реализација. Георгиевски гол број 3 за десното крило на Металург. Ја гледам уште дека оваа ситуација е само прецизна, оваа топка од Станич, неверојатно големо искуство. Она што условно е секогаш проблем таа во играност, но Станич веќе трета сезона во екипата на Металург. Георгиевски практично дете на Металург, одлично се познаваат, па од тука како од конец ова проигрување максимално прецизно. Одно Металург се одвојува на 10-8, си играат завршите 60-тина секунди. Клучен напад може би за Вардар да не дозволи Металург да замине со победлива предост. Дубава дијагонала, Дибиров на влез, меѓутоа премногу е затворен овој агол. Станич знае како да се постави во една ваква ситуација. Останува резултатот 10-8, а доволно време, цели 40 секунди. И такви совети ја подига раката Червар на клупата, покажува дека треба да се оди на долг напад и некаде таму на 4-5 секунди до истекот на првото полувреме, евентуално Металург да завршува. А јасно е, во една ваква ситуација, за да не стои опозиција за суди пасивен напад, се бара тајмаут. Шути! Шири таму, на Фицага и Жирошку. Задних 5 секунди. Задни 10 да трне. Дарчај назад! Дарчај назад! Дарчај назад! Ајде, ајде, ајде за гол, ајде! Металург!
Овде научам есовски како Лино Червар се. Ја кажа тактиката последниот напад. Да видиме дали се тоа така ќе се спроведе на терен, не е баш секогаш така, но да видиме, ќе треба да се чекаат последните 5 секунди да се реализира. Тоа е најдобрата варијанта за Металург во овие 20 и неколку секунди до крајот. Еве го тој мирен, стрпник напад. Излегува вкрсување со Марковски, ќе оди десно, вкрсува тука и Георгиевски, меѓутоа ништо од тоа евентуално проигрување. Судиите велат дека ова е топка за екипата на Металург. 9 метри, Атман погледна кон часовникот, 5 секунди, наум че Мојсовски може би малку избрза, има контра, но нема време, нема време. Тука е крајот, изминуваат 30 минути, малку погодоци, 10-8. Водство на екипата на Металург по победните 30 минути, по 3 гола Георгиевски и Науче Мојсовски. Миркуловски постигна 2, Атман и Манасков по 1. Лесно не е да соопштиме кои се стрелците, зашто има и навистина малку голови. На спротивната страна Брумен и Дибиров по 3 гола. Еден постигна Душебаев, еден Прибак. И може би разликата од 2 гола е резултат на оние 2 нереализирани удари од 7 метри. И одличната форма на Дарко Станич, кој има 7 одбрани наспроти оние 3, веќе речеме, на Петар Ангелов. Во секој случај Металург добива првото полувреме со 10-8, резултат кој што не внесува или по оваа пауза во интерес да заврши се решавачки на овие 30 минути. Сепоштовани гледачи, назад во спортската сала Борис Трајковски во Скопје на дуелот од СЕХА Лигата. Металург води против Вардар по првото полувреме со 10-8, 2 гола предност, највисока што ја имаше Металург, кој што успеа во 25-та минута за прв пат да поведе со 2 гола предност, 8-6, и потоа они конечни 10-8 во 29-та минута, немаше гол во последната минута. Во еден надпревар неизвесен тврд со не толку квалитет колку борба, малку голови, одбраните се на ниво, особено Дарко Станич кај Металург имаше 7 одбрани во првото полувреме и секако најзаслужен заедно со недобрите стрелци Георгиевски и Науче Мојсовски, кој постигнаа по 3 гола за ова предност на Металург, што може да биде зголемена на максимални 3 во овој прв напад од второто полувреме. А на местото на Ангелов, Миличев сега на голот на екипата на Вардар, и натаму долго траја овој напад, и ја првата интервенција на Миличев. Може ли да биде тој човекот што ќе донесе пресврт во полза на екипата на Вардар? Имајќи предвид дека токму Станиш со своите 7 интервенции во првото полувреме ја направи она разлика минимална во полза на екипата на Металург на крајот од првиот дел, што заврши со 10-8. Така и сега резултатот по овие воведни минути, 40 на секунди на почетокот на второто полувреме. Вардар во напад, Карачич за Петрич се враќа таму на десната бековска позиција. Одново Петрич нема позиција, го спушта за Тоскич, меѓутоа Велко Марковски и Јоновски се тука, не дозволуваат Тоскич да дојде во позиција да упати удар. Воопшто се сврти кон голот на Дарко Станич. Прибак 1-1, не успева да мине, меѓутоа под прекашокот на Филип Миркуловски. Агресивно е во одбраната и двете екипи, иако забележавме само едно единствено исклучување во текот на целото прво полувреме. Сигра агресивно, но реков максимално фер и коректно, може би тоа најдобро во ситуација кога најголемиот дел од овие ракометари кои ги гледаме на теренот ги очекува настап. Не само македонската репрезентација, многу минат ќе заминат во руската селекција, во српската исто така, во црногорската и така натаму, и така натаму. Продолжува нападот. Лино Червар бара судијата сигнализираат пасивен напад. Петрич вие Станич брани. Веќе осма интервенција, прво во второто полувреме, нема полуконтра. Металург ќе остане доследен на својата игра во нападот. Тоа се бавни напади, едноставно до да се чека попуштање на концентрацијата во браната на противникот, а тогаш евентуално да се најде позиција за удар.
И повторно се без Вугринец, кој што некаде во 15-та или 16-та минута од првото полувреме ја напушти играта. Значи го одмора и сосема солидно Червар него, игра Филип Миркуловски. Олевски останува во составот на местото на Дејан Манасков на левата крилна позиција. Марковски е тука, меѓутоа погодува Филип Миркуловски. Полека, но сигурно уште еден доказ дека Филип Миркуловски влегува во посакуваната форма по на операција на коленото. Добиваме, значи, уште еден исклучително влијателен ракометар во нашата репрезентација и драгоцен на идното европско првенство. Прибак, Петрич и Карачич, еве го, во овој момент успева добра во индивидуална акција да успеа да мине крај Миркуловски, да погоди Карачич, кој исто така игра една изворедна сезона. Во екипата на Металург, Мојсовски 3, Миркуловски 3. Георгиевски исто така 3 погодоци, Атман 1. И тоа релативно овие погодоци, особено на Миркуловски и Мојсовски, благодарени на исклучителните индивидуални способности, кога се нема идеја како да се заврши, тогаш наоѓаат простор, начин да влезат. Нема многу проигрување со линијата од 6 метри, иако сега таму е Никола Марковски. Аванчо Димовски пак врше голем дел од работата во поголем дел од првото полувреме со отворање простор. Сега Тоскич во дуел со Миркуловски, пошто централниот бек на нашата репрезентација се жали на повреда. Овде тука беше ова на Петрич да пресече, да видиме дали ќе биде се во ред со Миркуловски. Прими се чини еден непријатен удар, дали во градите или во стомакот. Меѓутоа, ќе му се откаже лекарска помош. Да видиме таа ситуација уште еднаш. Еве го тој старта Тоскич, отиде со рака директно во оној предел каде што завршуваат или се спруваат во предниот дел ребрата. Како да е, Југо, мислам дека останавме должни за една информација, не успеав да видам затоа што тогаш ги соопштувавме составите. Имено поранешниот или до неодамна претставот на екипата на Вардар со благодарници и пригоден подарок. Му се заблагодари на Недалко Неделковски за се она што овој познат исклучително ракометен работник во нашава земја го направи за македонскиот ракомет. И како што истакна Неделковски, вели ми причина задоволство што тој подарок доаѓа во името на Вардар Ватростална, оној долгогодишен спонзор што беше на екипата на Вардар. Тоа е Недалко Неделковски, се пошегува. Вели дека во Бранко Дилберов, кој е сега во канцеларијата на Вардар, има вистински наследник за се она што треба како информација околу пропозициите, околу се она што е за екипата од технички аспект. Останува резултатот 11-9, плюс 2 за екипата на Металург. 35 минути подека изминуваат, Вардар само 9 постигнати погодоци. Да видиме може ли тоа да се смени. Може, затоа што поточно има голема шанса, затоа што има уште едно исклучување кај Металурка, тоа е Јоновски, значи Велко Марковски, Јоновски, двајцата дефанзивција, во сега Вугринец вратен во одбраната на Металург. Вардар со ракометар повеќе, преку Дибиров бара шанса и еве еден од оние фантастични погодоци на Дибиров од зглоб, магично погодува рускиот интернационалец. Станич очекуваше, но ова не се брани. Никако да се стигне топката што ја упатува Дибиров, погледнете. Одлично, атрактивно, сигурно уште еден украс зачин на овој дерби дуел. Јоновски е надвор, затоа со маркер на Умче Мојсовски да биде комплетен нападот на екипата на Металург. Има тука доста преигрување на дворешните позиции. А потоа евентуално брзо враќање на Станич. Да видиме како ќе функционира овој напад. Атман на Вугринец заедно со Марковски. Вугринец пие и доста среќно овој пат. Односно Павел Атман, простете, со многу среќа Атман до вториот погодок, затоа што Милич ја допре оваа топка, но недоволно таа да се одбие надвор. Сега на спортивата страна напад брзо се обидува да вратат ракометарите на Вардар. Промена за Карачич преку Петрич, оди ова акција. Карачич одново Петрич и доцеше Петрич со ова проигрување. Убаво затвори Станич, девета интервенција. Требаше порано Петрич да се ослободи. Вака Георгиевски, премногу е затворен аголот. Оди интервенција за димето на Милич, број 2.
Резултатот 12 спрема 10 уште 13 секунди до истекната казната на Јоновски, така што Металург го пребродува без посериозни проблеми, барем што се одесе од резултатот овој период со играч помалку. Како и во првото буруме, кога беше исклучен Велко Маркович, тогаш постигна гол, Вардар постигна 2, сега 1-1 со ракометар плюс за Вардар. Ева и сега со изедначени сили, Марковски Никола се враќа на линијата од 6. Мојсовски е во ситуација да мине крај Петрич, добра игра во одбрана на искусниот бек на Вардар. Атман со Вугринец и Науче Мојсовски отиде на клупа да се одмори. Филип Миркуловски одигра добро, квалитетно, токму тој беше стрелец на гол со ракометар. Помалку во првото полувреме. Сега се обидува таму Науче Мојсовски, а Бутович во одбрана. Заедно со Прибак таму и со Тоски. Чеве го Науче Мојсовски. Одлично пронеде простор. Брзо изфрлање на топката. Немакен Милич. Четврти погодок на Науче Мојсовски. Прв во второто полувреме. По три кај Металург имаат Георгиевски и Филип Миркуловски. Прибак ќе го организира нападот на екипата на Вардар, 13 спрема 10, убави, солидни во еден ваков натпревар со малку погодоци. Големи, високи, 3 гола предност за екипата на Металург. 13-10, Брумен на влез, да видиме, ќе има 7 метри. Не, сепак, престапа велат судиите, Гушко и Репкин. Не успеав да забележам, ќе ми простите. Меѓутоа, Атман сега форсира полуконтра. Ванчо Димовски се враќа во играќа, ќе запре акцијата. Атман, Науче Мојсовски и Вугринец на дворешните позиции. Олевски останува лево, Георгиевски десно, а на местото Никола Марковски се враќа релативно добро одморениот Ванчо Димовски, кој врше огромна работа во поголемиот дел од првото полувреме, кога беше во игра, отвораше простор за оние влезови удари тука во просторот меѓу 6 и 9 за ракометарите на Металург. Добро ротира Червар, го одмори и Вугринец и Ванчо Димовски, еве го сега во улога на Ванчо Димовски. Олевски убаво се уфрли во вистински момент. Гоце Олевски, вистинско освежување и ќе речам одлично засилување на Металург од Вардар. Немаше место за него на таа позиција во големиот ривал на Металург. Буквално се препороди, игра многу повеќе и многу квалитетно. Имаше забележителни настапи, особено во Лигата на шампионите. Гоце Олевски. 14-10 видовме што значи учество на крилата во нападот на екипата на Металург, особено кога ќе влезат, кога ќе удват на линијата од 6 метри. Брумен, добра одбраната на Металург, нема простор. Сега Атман воби да пресече, Петрич за Абутович, вие Абутович и погодува. Ева го првиот погодок на Абутович. Често дам да кажам дека треба да добива поголема шанса во нападот, квалитетен ракометар, иако главно е искористен во црвено-црниот дрес во одбраната, но знае да одигра сосема солидно, особено реков што Растворцев не е во екипата на Вардар. Козлина е недоволно подготвен за напад, а да не заборавиме дека и Филип Лазаров влече една повреда, па иако е во ростерот, меѓутоа рече си да не добива минутаж на последните надпревари. Може ли сега Металург да повтори високата предност? Одлична комбинација, едно ракометно би рекол со фудбалски речник двојно проигрување Вугринец Мојсовски и еве го првото исклучување кај Вардар, тоа е Петрич. Ева таа ситуација, беа блиску белорусите, добро го забележа овој прекршок и да видиме како сега Металург ќе се однесува со ракометар повеќе. Со ракометар помалку одигра сосема солидно. И еве шанса да ги повторат оние плюс 4 што ги има од некоја минута, подошло пред една минута, кога има 14-10. Науче Мојсовски. Филип Миркуловски е тука нетипично двоен пикер со Ванчо Димовски, меѓутоа се отвори простор за Вугринец. Го подзаборавивме малку Вугринец, односно ќе забележиме еден раритетен податок. Ренато Вугринец го постигнува првиот гол во 40-та минута на преварот. Се случува и тоа. Добро, и беше повлечен од игра. Имаше оној почеток, но четворица исклучително квалитетни бекови има Лино Червар на располагање, па кога Вугринец надвор од игра функционираат Миркуловски, Науче Мојсовски и
Atman odlično, Kjeđo ne je ovaj pat po sostavu, igraš na prevarota protiv Zagreb, no glavno dobiva zadaću od brana, tako i da je 15-11, povtor pat plus 4 za ekipata na Metalurg. Vardar svega već je u opozicija da mora. Ne sme da se dozvoli Metalurg da zgolimo ova prednost, zato što nema mnogo pogodoci, teško se stignula do golot na Stanići. Rekao svega, Vardar si vjerojatno svesni deka mora da ima igrača pomogu, će biti tako ima na redmite 40 sekundi. Karačić je raspušta za privak, ovo je samo vo zonata, vo pokotnu imalo igra s onoga, da li od Jonovski pokažuva sudite, pa go stavata Belorusite Vardar da prodloži s ovoj napad, no će mora nešto da se odraboti, nekakva akcija. Vaka se čini da se obiduva Tvardarci, poveće na sila, ne se to u igrani kombinaciji. Kozaka na pasiven napad se, zato Dibirov se podgotovo kako vednaš da će bije, iako ima pravo barem na jedno dve proigruvanja, mislim da kaj će se odi na ta varijanta, iako nema da mi iznenadi Dibirov koji ima precizen šut da se obide od prva, taka je međutim Stanić. Stanić sledi i ovako dobro beležamo, ovo je 10. intervencija. 10. intervencija, treta u vtorodo poluvremenu za kidan. Nabližuje Stanić, Kononi je neposakuvani za Vardar, 15. intervencija, koga Vardarci, kako što najavija se, svesni da kao jedna takva situacija, go gubat nad prevarot. I rekov veće, iako ima dosta da se igra 12. minuta od vtorodo poluvreme, mora da se razmisluva na sesto toa, ako sakate eventualno da slavat na ovaj nadprevar. Vugrinac svega se obide kako i predmalku u isti od Lev Donele na gol na Milić, međutim za malku neprecizen. Od direktno topkata završava nadvor od terena, od se vraća Duše Bajev, Mina Kazata za Petrić, međutim Bekovsko to trio je privak na centar, levo je Karačić, desno Duše Bajev. Da vidimo kako ova trojka svega će funkcionirati. Toskić će vkrsti so privak i vedna će se vrati na linija to čest. Ima li prostor za desna Karačić? Ne. Za Duše Bajev? Ne. Za privak? Isto tako odlično za tvorat. Tuka Vugrinec i Veljko Markovski. Nevjerojatno dobro podvižna zona, no nema da ni zneradi. Će se navratiti Milan Jedenović na Lino Červar od hrvatske reprezentacije ušte, koga beše proglasen za jedan od najdobrite stratezi, tokmu poradi odbranata što igraše hrvatska reprezentacija u periodu koga praktično bejasno tituli od cita godine manifestaciji i svega obit za atrakcija. Odlično Karačić za Dibirov, beše to težok cepelin. Sve beše dobro odraboteno, no samo ovo prečkata završuje ova topka. Ajde da vidimo što jednaš. Беше слободен Станич, меѓутоа немаше среќа Дибиров овој пат, 15-11, новелата дека Цепелин се игра за да се прослави, едноставно се понижи противникот или во ситуација кога се нема што да се одигра. А на Вардар и тоа како му беше потребен погодок по оваа серија на Металурки, изворена игра во одбраната, Металурк добива многу или најголемиот дел од натпреварите со одбрана, да видиме дали ќе биде сега така. Грешка сега во напад и Дибиров казнува од оваа позиција, тука нема дилема. Гол број 5 за Дибиров, втор во второто полувреме. Тој се извојува сега како најдобар стрелец на натпреварот. Еден помалку има Наумче Бојсовски во спротивниот табор, но многу битна за Вардар што успеа конечно да постигне гол и да е запре оваа серија на Металург да не отиде на максимални плюс 5 противникот. Што ќе беше? Навистина голем проблем. Вака, ништо не е изгубено. Има уште 16 минути, точно до крајот Георгиевски. Доби топка од Атман, одново Атман, Наумче Мојсовски, со Вугринец, добро движење на топка, тука на линијата од 9 метри, Тоскич во дуел со Наумче Мојсовски. Треба сега да извршат притисок од браната на коментарите на Вардар, едноставно да изнудат грешка од противникот. Вугринец, ој со прибак, само за 9 метри, долго траат нападите, но реков тоа е карактеристиката на играта на Металург, не само во СЕХА, туку и во Лигата на шампионите, а потребен е и Милич. Ева неговата трета интервенција, шанса да се врати сега, веќе Вардар со мини-серија од два гола. Душе Бајев, Дибиров Вијеќ има пенал, затоа што беше влечен од Георгиевски, кој ќе оди 2 минути надвор, и сето тоа го чувствува публиката. Исклучен Георгиевски. Четврти удар од 7 метри, само една реализација и тоа на Брумен. Одново ќе оди словенецот на линијата. Станич е сосема солиден, одличен на голот со 10 интервенции. Двата голмани на Вардар за сега совкупно 6, од кој нема причина да се менува. Брумен и Станич, Брумен погодува. Четврти погодок е на Брумен, има 2 од 2 од линијата. Од 7 метри Матијаш Брумен намалува на 15-13. Се топа тоа не плюс 4. Апсолутно, Вардар успеа да ги искористи своите 5 минути. Откако
една техничка грешка во претходниот напад и овој удар на Вугринец што го одбрани Стракиња Милич предизвика два гола за Вардар и еве враќање комплетно во надпреварот. 15-11 беше во 41-та минута, сега сме веќе во 46-та, значи 5 минути во кои што Вардар успеа полека да се врати во надпреварот. Да видиме, го чекаме одговорот на Металург. Вугринец. Добро поставена одбраната на Вардар, одлично излиза на Вугринец Тоси, што е неговото основно заложение сега во ова одбрана на Вардар. Атман, подигнати се расите на белоруските суди, еве го сега Тоскич, жестоко во дуел со опасниот Павел Атман. Ке мора брзо да се заврши ова акција на Металург. Вугринец го издржа дуелот со Бутовиќ и гледате колку искусно и изненадувачки за Страхиња Милиш успеа да погоди. Ете, тоа е драгоценото искуство што е акумулирано во 38 годишниот Вугринец и ќе морам да се повторам оно што го кажа Зоки некаде на почетокот на напрева дека ќе биде драгоцено ротирањето и помошто со што ќе има Кирил Лазаров на таа бекарска позиција. А колку само непријатна позиција за Страхиња Милиш, на два пати откако влезе во игра, вака ја допира топката и завршува во неговата мрежа. Дибиров 1-1 погодува. Шести погодок на ефикасен на теренот, го одржува и натаму Вардар во пристојна негатива и во позиција да дојде неговиот состав да направи пресврт и да слави условно на домашен терен. Вардар можеше да го игра овој надпревар и во сеха лигата, но раководството реши сепак да се игра во овие услови, овој прекрасен спортски ракометен храм. Мина казата од Георгиевски, комплетна екипата на Металург, затоа и воопшто не погледнаа кон голот на Милич. Ракометарите во бело-црна комбинација се очекаа да бидат комплетни. Тргнува Вугринец, ќе завршува сам, меѓутоа имаш таму блок. Обид Ванчо Димовски во дуел со Козлина да отвори простор за Вугринеца, меѓутоа и под прекршок, па уфрла Ванчо Димовски од 9 метри. Бара Атмана, Георгиевски да влезе како втор пикер на 6. Тоа е она акција што даде резултата, давај сега преку Раунче Мојсовски. Пети погодок за 17 спрема 14. Она што го немаше во првото полувреме, многу знае Червари тоа како. Душе Баев враќа на спротивната страна. Тор гол, сега се игра многу поефикасно. Сето тоа најава за прекрасни 12.5 минути колку што станува до крајот. Без гард некако со брзо завршени напади, без одбрана, Пиштолџиски едните и другите. 17-15, гледаме добар квалитетен ракомет во второто полувреме. Видовме на квалитетна презентација на одбрана на Металург, па потоа Вардар се врати во ритам. Тоа е она што го очекуваме од овој надпревар. Акција на Металург, Мојсовски сега комотно некако, не стигна топката до Вугринец, меѓутоа Дибиров е таму подготвен да реагира секавично. Е, враќа атмосферата на трибините кај навивачите на Вардар, Тимур Дибиров, 17-16, само еден гол предност за Металург. Ако сакаш, може со топка во гол. Тајм-аут. Преварот 18.5 минути игра во второто полувреме. Вардар поние на два пати. 4 негатива, се враќа сега во позиција.
Меѓутоа Металург напаѓа, се бодреа на тајм-аутот, велат дека имаат гол предност. Страшна е таа психологија во спортот, во ракометот и гол. Не значи, може би како не 4, но убаво Георгиевски, Милич Гранич има пенал. Уштета за Милич. На два пати ја имаше топката, заврши во неговата мрежа, сега успеа да одбрани, но мислам дека со право судиите досудуваат најстрова казна. Имаше тука веројатно стартот Георгиевски, па од тука ќе биде ова само прв ударот, 7 метри за ракометарите на Металург, 4 изведе Вардар, два пати Брумен успеа да погоди, еднаш Душебаев, односно два пати не реализира од линијата од 7 метри, со тоа што еднаш имаше среќа, па топката се одби во неговите раце, па практично од игра го постигна сепак тој погодок. Наумче Војсовски сега со топката, чека се да биде во ред со Гоце Георгиевски, игра одличен натпревар, 3 гола до сега, Мојсовски е наефикасен со 5, а сега прв пат од позиција од 7 метри. Останува и јасно е Страхиња Милич на голот. Наумче Мојсовски сигурен со помош на директот, Мојсовски издигнува до својот 6-ти погодок, прв од линијата за одново Металург да оди на разлика од 2, 18-16. Вардар да видиме со Прибак сега на централната бековска позиција. Тука е и Карачич, Душебаев е десно. Раковиќ е нов ракометар во составот на Вардар на позицијата десно крило. Душебаев, еве го сега Прибак. Обара Стојлов на линијата од чест. Нема простор таму. Добро затвораат ракометарите на Металург. Дибиров сега од позиција на бек. Знае да биде опасен од оваа позиција. Не беше на своја место ниту Брумен, кој што беше тука некаде близко до линијата од 6 метри. Нов обид на Вардар. Сега Мојлевски таму, фластер за Душебаев, има простор за Карачич. И да видиме, не покажуваат ништо белорусите. Ева една дискутабилна одлука сега на белорусите. Покрај тоа што негодува само тренерот на Вардар Симишта му, Карачич не го забележа баш. Да видиме, уште еднаш. Марковски, мислам дека имаше контакт. Може да судите и да ја прекинат оваа акција. Но реков, имаше на две-три ситуации, вака кога едноставно чувствува дека екипата не може да организира напад, па остава накрај без оглед што тој во завршен дел има прекршок да продолжи едноставно на преварот. Сега Атман фаулиран, влеговме во завршите 10 минути, ќе биде тоа 9 метри фрлање за Ванчо Димовски, не за Атман, тука некаде на 11-12 метри Атман за Филипа Миркуловски. Наумче Мојсовски, како ја прифати само оваа топка со првот на прстите, ја залепи што дават ракометарите, но и прими удар, дали од Абутовиќ или пак од Брумен. Што се случи сега со Наумче Мојсовски, она што најмалку го посакуваме се несакани повреди. Абутовиќ, одново, мислам, иако се интервенира на коленото, веројатно откако беше отурнат, непријатно се приземи доскок на Наумче Мојсовски, настрада тука и од мускул. Само да не станува спор за посериозна повреда, она што најмалку е потребно. И сега одново малку таму немир во публиката, не знам дали некој мисли дека се обидува Наумче Мојсовски да симулира, а погоден е Дибиров со нешто во главата, еве го сега Дибиров со крв на главата и нема му се кажува лекарска помош. Е, во еден фер и коректен надпревар Југо, кога рековме дека играчите се обидуваат многу коректно да се однесуваат на теренот, сосема непотребно доаѓа до една ваква ситуација, не знам зошто гнев кон Наумче Мојсовски, мислам дека имаше тука контакт, еве таа ситуација уште еднаш, беше отурнат, но не забележав дека има и контакт со бутниот мускул на десната нога или пак станува збор за коленото и во тој момент револт кај публиката долетаа веројатно предмети на теренот. А еве, завршува онаму каде што веројатно не беше намената таа паричка или некој тврд предмет во главата на Дибиров. А веројатно Наумче Мојсовски е изнесен на раце од своите соиграчи. Болката, изразот на неговото лице навестува дека може да станува збор за посериозна повреда, она што
е најмалку потребно, имајќи предвид дека в сабота е собирот на македонската репрезентација, стартуваат подготовките за Европското првенство во Данска, каде што одиме со големи амбиции моментот кога Дибиров е погоден. Неверојатно, 50 минути, добар квалитетен ракомет со потребниот квалитет, со потребната доза на возбуда и еве сега не прва повреда на Наумче Бојсовски во еден дел кој што не изгледаше така жесток, ми да беше многу непријатно на незгодно место погоден Наумче Бојсовски, па потоа и повредата на Дибиров, веројатно некој предмет уфрлен на теренот и по ова што го забележуваме сега според изразот на лицето на Наумче Бојсовски се работи веројатно за нешто посериозно, меѓутоа да не преодицираме ништо. Болката е голема, да се надеваме дека сепак не станува збор за посериозна повреда на коленото. Атман увао спушти за Ванчо Димовски, Милич брани, меѓутоа Ојлевски е тука, спасува, одбиена топка по четвртата интервенција на Милич. Ојлевски многу внимателно следеше што се случува и еве го одново Металург доаѓа до предност од 19 спрема 16. Не е тоа највисоката, имаше Металург 14-10, 15-11, но сега има се помалку време за Вардар. 19-16, Вардар мора да постигне гол, доколку сака да се врати во надпреварот. 52 минута е во те. Карачиќ сега во индивидуална акција промашува, меѓутоа под фаул бил таму од Миркуловски, кој што се врати во игра. Во дефанзива се игра заедно со Ренато Вугринец. Нов обид на Вардар. Тушебаев, па Карачиќ, тука е и Прибак. Карачиќ, еден препознатив негов удар, меѓутоа препознатлива одбрана и на Дарко Станич, 11-та поред. И тука некаде се создава она разлика. Металург има денеска изворено расположение од Дарко Станич на голот. 11-та одбрана има повеќе од двајцата голмани на Вардар, Милич и Ангелов, кои имаат 7. Металург има сега напад за гол и за добра, солидна предност од плюс 4. Адибиров се упатува надвор од теренот кон соблекувалните. Веројатно нема да. Може да продолжи, на вистина штета. Нешто што најмалку требаше за овој надпревар. Миркуловски за Вугринец. Нема простор, меѓутоа Вугринец од невозможна позиција и одново изненаден совладан Милич. Само да забележиме, трет погодок за Вугринец. 20-16, дали Вардар полека го губи овој надпревар. 7 минути се долги во ракометот, меѓутоа да видиме имало таму прекршок во напад од Стојанче Стојлов, велат судиите. Југо, да бидам искрен, следам што се случува и на теренот, но и тука постојано мојот поглед да видам, му се укажува и натаму лекарска помош на Наумче Мојсовски. Коленото е и натаму со она облога од мраз, но веројатно наредниот денови ќе очекуваме таа информација. Еве, веднаш со слика одиме тука крај аут линијата. Тешко може да се процени за каква повреда станува збор. Рековме, контактот беше во телото, во градите. А оваа ситуација од предмалку, кога Стојлов забележувате како држеше едноставно во дуелот со Ацо Јоновски, го забележаа тоа судиите и ме зема топката на Вардарци. 20-16, Металург сега ќе го арчи, ќе го троши времето колку што е можно повеќе. Ојлевски не се свежи на во секој случај, ги искористи шансите. Атман, Вугринец, сега веќе треба да се мисли на противничкиот гол. Одново Вугринец, бие Вугринец, непрецизно. Останува 20-16. Има доволно време, 6 минути, но како сега да се совлада одличниот Станич, 11 успешни интервенции и да се мине пред се добрата одбрана. Миркуловски пресекува само за момент, Прибак може ли сам? Бие Прибак гол! Ева го вториот погодок на Прибак, прво второто полувреме. Намалува на 17 спрема 20. Три разлика и натаму сосема солидна предност за ракометарите на Металург, кои, реков, знаат како да ја задржат топката. Има многу искуство во овој состав, што минатата сезона беше хит во Лигата на шампионите. Продолжува заедно со Вардар оваа сезона во исти стил.
Металург има исклучително значен напад, впрочем, во овие последни 5 и пол минути. Секој гол, секој напад е значен. Штета што ќе останат осиромашени овие 5-6 завршни минути од овој натпревар без двајцата најатрактивни ракометари во двете екипи, без Данче Мојсовски и без Тимур Дибиров. Меѓутоа, тоа е Атман избрзано, мислам дека беше ова. Сепак, избрзано. Пета одбрана на Милич, а го Вардар сега во полуконтранапад. Душебаев оди сам, има фаул од Ванчо Димовски таму во лицето на Душебаев и мислам дека ќе има... Ќе го тайм-аут, Југо. Тайм-аут, да. Го прекина овој напад, така. Новиот стратег, или веде стратегот на екипата на Вардар, Симич, ајде да ги слушнеме неговите совети. Како сега до крај? Ribak, Mali Dusebaev i Krumzi, samo se vas dvojica mijenjate u odbrani, na poziciji, Stole ide na centru, idemo agresivno, neka šutiraju sa 9 metara, samo da ne prolaze, ajmo idemo! Така успеваше таа тактика во првото полувреме, во поголем дел не успеваа да минат бековите на Вардар, оние посакувани позиции, влезови на 6 метри. Го посакува сега тоа одново Симично. Оно што го видовме во второто полувреме, особено со влегувањето на Георгиевски, на Ојлевски, кон втор пикер, практично невозможува една таква плитка зона и дозволување на ракометарите на Металург да бијат од 9 метри, така што ќе видиме. Тимур Дибиров е во игра назад. Значи, се е во ред со неговата повреда. Тој ќе ги одигра овие 5,5 минути, нешто помаца од овој период од надпреварот. Вардар мора да постигне гол. Три гола предност има Металург. Вардар е во напад. Карачич, Прибак, Душебаев, Стоилов на линијата од чес. Брумен е десно. Прибак. Со Пруменова акција, е изненадување за Металург. Во оваа акција знае Брумен многу често од оваа позиција да шутира добро. Гледате, добар одскок, прецизен удар, немаќен беше Станич. Југо, крило, ама со 190 сантиметри. Апсолутно, да. Може да си дозволи. Играше во еден период и на таа бековска позиција во Вардар, особено во натпреварите од сека лигата. А ево го Вардар се враќа на 18-20. Достижи два гола, но треба сега да се одигра добро во одбраната. Металург нападја Атман под прекршок од Стоилов. Има 9 метри. Ова се ситуации што му одговараат на Металург. Да минува што повеќе од времето, но под закана на пасиве напаце. Одново Стојлов со Миркуловски. Ќе мора сега едно-две проигрувања и да се бие кон голот на Милич. Практично да се дојде до она што се посакува на тајм-аутот од Симич, да се бие од 9 метри. Но и треба се биде внимателен, да се постави добар блок. Да видиме. Свесен Ванчо Димовски, дека ќе мора веднаш да прави блок. Обид за Цепелин, Ојлевски, нема гол. Само во пречката, Дибиров форсира полуконтра, Душебаев, Брумен бараше, Душебаев бие, има 7 метри. Има 7 метри, еве го Вардар одново во позиција. Пети ударот на 7 метри, 20-18, има ли гол? Вардар е само на минус 1. Се врака неизвестността на овој надпревар, доколку се разбира, биде реализиран овој петти седмерец за Вардар. Во предходните 4, два пати реализира, поточно реализираше Брумен, да видиме, тој има топката, така и трет пат поред ке шутира Брумен од оваа позиција, откако беше на два пати надмудрен од Станич Тимур Дибиров. 20-18. Некако како да ги поремети малку оваа повреда на Намчо Бојсовски, ракометарите на Металурки покрај сугестиите на Лино Черва таму од купата да се сочува миро, да се одигра до крај овој надправар. Меѓутоа, ако Брумен сега погоди, влегуваме во драматична завршница. Брумен и Станич, трет обид на Брумен. По втор пат словенецот Станич брани. 12-та успешна интервенција, Станич брани. Останува Вардар на 2 реализирани удари од 7 метри, од 5 обиди
i svega on je pomalo ubrojni navivači na Metalurg, goskandira time to na čovjeka što definitivno će biti najzaslužen ako Metalurg stigne do mnogo značajnijih tri boda na krajot na kalendarskata godina vo Seha Ligata. Но во спомена фраспоредот ќе биде исклучително напорен во февруари и марта, па отука реков и тоа како се значени тие три бода за екипата на Металург. Атман, Атман доаѓа до чиста позиција, завршува Атман за 21 спрема 18, тоа е ракометот. Не се реализира ударот 7 метри за минус 1, сега минус 3 и брзаат вардарци, а кога се брзаат многу често и се греши. Душебаев, ќе бара Брумен меѓутоа во Лошагов. Измена кај Металург брза Миркуловски влегува во игра Јоновски. Почеток на 28-та минута. Се уште не е овде решено се. Карачич. Прибак топка за Душебаев сега. Одлично на линијата од 6 метри пронеден Стојанче Стојлов и тоа е негов прв гол и ако не се лажам куриозитетен податок, ова е прва акција на, пикер во, на преворот или пак прва успешна. Прва успешна, се обидува преку Тоскич нешто да направат ракометарите на Вардар, но не успеваше и добро што еве Стојлов сега ги одржува во игра. Но има многу малку време. Може би еден од клучните напади на овој натпревар. Погоди да е Металург, одново оди на разлика од 3 гола, а форсира Миркуловски. Но нема да важи овој гол затоа што судиите ја прекинуваат играта, ќе го вратат составот на Металург на 9 метри. Бара едниот од двајцата суди од Белорусија да биде испрешен подот. Е, токму во овој момент, при овој прекршок, беше прекината акцијата. Може би немаше да сгрешат Грушко и Репкин и да почитуваат предност, иако остана дилемата камере, дали имаше кај Миркуловски евентуално чекор повеќе во тој наде. Како и да ја продолжува играта, последни 120 секунди. Атман, оди Дибиров, Атман, задржан од Дибиров со две раце. Реагира Атман, бара исклучување, нема да добие. Комплетни се двата состава, времето тече, минути 45 до крајот. Атман за Вугринец, овој притисок од Карачич. Одно Атман и наоѓа простор, тоа е Атман. Тоа е богатството што го има Металург во своите редови со доведувањето на Атман. Кога нема позиција, знае низ зоната да најде простор. Стојлов на спротивната страна, погодува. 22 спрема 20, одново два разлика, но веќе минаа 40 секунди. Голот за Атман беше четврти за Стојлов број 2. Минута и 10 секунди. Одново Металург, бавно, бавно ќе оди. Ги има овие сосема солидни два гола разлика, што може да бидат клучни за конечниот исход на точно 60 секунди до крајот. Има прекршок, но ќе има и тајмаут или сепак не, не, не. Картончето е кај него. А ќе му биде покажан жолт картон на Лино Червар, затоа што делегатот видел дека Лино Червар бара тајмаут. Овој вели не, картончето беше кај мене, треба да се остави на записничката маса. И сега ќе оди кај Петровски, каде што е може би најсигурно. Нема тајмаут, но има сега. Ајде да слушнеме какви ќе бидат советите. 56 секунди до крајот, Металург има 22-20. За искусна екипа би требало се сосема доволни, но смее ли некој да го отпиша составот на Вардар? Да видиме. И да слушнеме преце. Кад идете на пролаз? Не да дајде, ако не си до краја уш. Да, може да пресеше лопту да не си ниш. Не ја пуштајте од раката тука. Просто си прие направил, тај потез. Ако идеш, али не киде лопта прие. Лино Червар бил милион пати во овакви ситуации. Се јасно е дека е предноста на страната на Металург. Два гола. Позитива. Со последна топката, крилата мора да летаат назад, тоа се разбира многу јасно. И
со евентуален гол и дефинитивно ќе биде ставена точка на овој натпревар. Металург тргнува со Миркуловски, па сега Атман е тука. Оди сам Миркуловски, брани Страхиња Милич. Да видиме, може ли Вардар во контра на сега да го направи драматичен овој финиш. Фаулираше Ојлески во дуелот со Душебаев. Да видиме, тајмаут сега бара наспротивната страна Симич. Но има само 36 секунди до крајот и негатива од два гола. Време неће да свира. Слушај, идемо одмак на Тимуров Цепелин. Ајмо. И чекамо их одмак на центар. Ајмо. Ќе биде интересно сега. Најавен е Цепелин. Потребен е брз гол. Нема време за долг напад. Значи ќе се одработи една акција, обид да се изненади противникот, да се заврши брзо, реков 26 секунди остануваат до крајот, нема многу време, па од тука ќе го проследиме овој обид за атрактивен погодок. Стоило со топката на 9 метри, очекува да биде даден знак, а токму тоа и се случува, проигрување за Душебаев. Карачич, да видиме, ќе завршува сам Карачич, значи ништо од оној Цепелин, затоа што Карачич почувствува дека има простор и сам заврши. Втор гол за Карачич, сега пресинг, меѓутоа 15 секунди до крајот. Доколку ја одземе оваа топка, екипата на Вардар има шанси, но убаво таму Ванчо Димовски се загради, прими Георгиевски. Потребна е сега сигурна топка, меѓутоа судиите ја одземаат затоа што имало пробивање од боку, да видиме дали ќе има исклучување. За кого? За Ојлески или која исфрли оваа топка? Но мислам дека судиите покажа и тајмот, црвен Атман. Картон за Атман. Црвен картон за Атман. За ова некоректност. А семафорот вели има 4 секунди. И сега нема потреба на од голман на голот на Вардар. Еве го и Апутович со 7 играчи во поле. Вардар ќе се обиде да ги надмудри овие пет во одбраната на Металург и секако Станич на голот. И да биде во сеха лигата реми-реми оваа сезона. Сега битолчани се сеќаваат на оние надпреварен билутски пелистар која за 33 секунди анулираше и по три погодоци. Може ли сега Вардар уфрлеа топката во игра? Прибак шутна, прибак Станич брани и да видиме одбиена топката. Душе бајатно судиите велат дека измина времето. Крај на надпреварот. 21 спрема 22 победа на екипата на Металург. Коректно сега меѓу себе си честитаат играчите. Тешко е да се забележи дали Душебаев овде правеше престап и да се следи дали времето измина. Имаше само 3 секунди, имаше тука проигрување, па удар, па одбрана, па одбиена топка и верувам дека судиите на оној мал семафор на спортивниот дел од салата следеа се што се случува, останува да им веруваме. 22-21 на Југо, вредна победа за Металург. Вредна победа за Металург, затоа што продолжува трката за освојување на едно од четирите места кои одат на Final Four-ото. Тоа е практично и основната и единствената целина Вардар и Металург во ова надпреварување. На крајот драматично, со крај што на најубав можен начин го затвори Станич, 13-та интервенција за него, сигурно еден од најзаслужните за оваа победа на Металург, покрај Наумчо Мојшовски, кој остана со 6 погодоци во победничкиот